Почитувани работодавачи, пред сѐ ми е особено задоволство во име на членовите на Бизнис конфедерацијата на Македонија да ви се обратам како подобро би ги доближиле концептите, успешноста и квалитетот во вложување на човечкиот капитал. Една од тие активности веќе ја поткрепува и ја поддржува проектот за конкурентност при USAID, односно помош од Соединетите Американски Држави во насока на подобрување на квалитетот на живеење во Македонија. Мислиме дека работодавачите, вложувајќи во човечкиот капитал, вложуваат во својата иднина, во својата продуктивност и во квалитетот на функционирање на компаниите. Треба да знаете дека вложувањето во капиталот не е само вложување во основните средства. Дефинитивно, кога се вложува во човечкиот капитал во компанијата, во квалитетот на човечките ресурси, во квалитетот на менаџерите, на вработените, на тие што го освежуваат влијанието и квалитетот на функционирање на компанијата, тоа е де факто иднината на развојот на една компанија. Треба да се знае дека вложувањето во корпоративното управување, вложувањето во доброто размислување и во доброто развивање на насоките за подобрување на бизнисот секогаш доаѓа од добрите и од големите умови. Вие треба да го почувствувате тоа и да го имплементирате тоа, бидејќи станува збор за добрите умови во вашата компанија. Дефинитивно, една од алатките е проектот на USAID, на проектот на конкурентност за поттикнување на кариерата, односно проектот Моја кариера, дефинитивно е еден од алатките кои ќе помогнат за вработувањето и за подигнување на човечкиот капитал. Треба да знаете дека секогаш станува збор за профитабилното и намаленото функционирање на компаниите во насока на трошоците. Да знаете дека една од алатките е нормално саемот или електронските саеми на кариера. Имате можност од вашата компанија, од вашите канцеларии, од вашиот компјутер да учествувате активно во селектирањето, во избирањето и во учествувањето на поттикнувањето или учествувањето во вработувањето на подобар човечки капитал во вашите компании. Тоа го намалува трошокот на работењето на компанијата, дефинитивно ја зголемува ефикасноста и, нормално, што е најважно, прави конкурентност на работната сила во компаниите. Се надевам дека успешно ќе ги употребувате алатките за селектирање на вработени, селектирање на човечки капитал, селектирање на менаџери, каде што ќе можете да подигнете продуктивноста на вашата компанија. Ние се надеваме исто така и во развивање на диалогот, на трипартитниот диалог во Македонија, со поттикнување на човечките капацитети и квалитетот на менаџерите во компаниите. Ви благодарам. Македонската асоцијација за човечки ресурси ги обединува сите професионалци од областа на управување со човечкиот капитал во Република Македонија од јавниот и приватниот сектор. Основана е во 2009 година со поддршка на УСАИД преку две програми: програмата за деловно обкружување и програмата за човеков и институционален развој. Во своите програмски цели, Македонската асоцијација за управување со човечки ресурси е фокусирана на имплементација на HR стандарди во сферата на управување со човековиот капитал, понатаму вмрежување во европските и светските токови, размена на искуства, регионална соработка и соработка на европско ниво во сферата на управување со човечкиот капитал и промоцијата на концептот на доживотно учење. Асоцијацијата во моментот вклучува околу 110 професионалци и е активен партиципиент во бројни настани кои што се одржуваат во Република Македонија, во регионот и пошироко. Таа воедно работи и на јакнењето на јавната свест за значењето на човековиот капитал како еден од клучните фактори во креирањето на нови производи и услуги. Македонската асоцијација за човечки ресурси и поддржува сите иницијативи кои што одат во насока на усогласувањето на понудата и побарувачката на пазарот на трудот и елиминирањето на дискрепанците кои што постојат во поглед на знаењето и вештините кои што ги бараат работодавачите и оние кои што ги поседуваат барателите на работа. Во таа смисла ги охрабрува и работодавачите и барателите на работа да земат активно учество на претстојниот електронски саем за кариера, кој што се организира преку програмата Моја кариера, поддржана од страна на проектот за конкурентност на УСАИД, затоа што на тој начин ќе бидат во можност да ги проверат своите знаења и вештини, а оние кои што бараат работа, барателите на работа од друга страна ќе можат да се запознаат со концептот на управување со кариера, додека работодавачите ќе можат да бидат фокусирани на управувањето со таленти, на откривањето на потенцијално интересни кандидати преку кои што би ги пополниле своите слободни работни места, а воедно ќе им биде овозможено да на еден стратешки и обмислен начин ги планираат своите идни потреби за работна сила. Уште еднаш за крај би сакал да се заблагодарам за оваа можност да ја промовирам Македонската асоцијација за човечки ресурси и да ги поканам сите баратели на работа и работодавачи да земат активно учество на претстојниот електронски саем за кариера.